Оваа година планираме од програмата за изградба на локални патишта и улици да потрошиме некаде околу 8 милиона и 400 илјади денари. Што значи, јас мислам дека се доволни средства и најмногу одвоени средства во последните неколку години. Планираме да асфалтираме во сите населени места, освен во Сушица, каде што поради изведбата на водоводот и на канализацијата, не планираме нови улици да асфалтираме, бидејќи тие ќе бидат асфалтирани малце покасно, да не би дојдело да рушиме, па покасно, па да се прави нов асфалт. Во сите населени места имаме предвидено околу 200 метра, генерално кажано околу 200 метра. Се надевам дека приоритет даваме на тие најприоритетните улици и во консултација со граѓаните на секое населено место одлучуваме која улица ќе биде асфалтирана.